bili. Čekaj, ne dobro vas uči. Ja za 7,5 minuti od ovije 42 primjeri se izvinom, samo jedan ke moram da dadam. Gospodin Konjanovski, kako ste? Odličan, kako i sekaš, kako ste vi? Благодарам, бидејќи пред некое време боледувавте од анксиозно расстройство F40. Сега сте добри? Потполно, топ спремен. Мене ме радува, бидејќи денес тоа што ќе го кажете точно. Значи, не Абсолютно. Чувствувате душевно трпење, загриженост, чувство на помала вредност, нерасположение, според психијатрискиот наод, како што вели. Да, одличен сум. Значи, надевам дека и вие сте спремни за дискусија и дебат. Благодарам, господине Конјановски. Дали се одморивте од тешката и мачна средба во петокот што имавте со лозарите во Кавадарци? Па, јас секојдневно сум на терен со лозарите, имам средба и ќе имам и понатаму средби се со цел да се решаваат проблемите. Дали уште член на ВМРО-ДПМН е човекот што е член на комисијата за лозарство во општина Кавадарци што ве праша до кога мислите да ги лажете? Јас немам лична евиденција за тоа кој на која партија е член. Едно време важевте за добар оперативец во ВМРО-ДПМН, не се? Па и сега сметам дека. Дали го знаете законот за земјоделско земјиште? Се надевам дека добро го познавам. Дали согласно член 56 министерот и министерството има директна одговорност за начинот на спроведување на одредбите од овој закон? Согласно законот, да. Ако се прекршува законот, кој е крив? Вие или министерот? Ако се прекршува законот, има институции во државата кои ќе утврдат виновникот за прекршувањето. Дали ги знаете членовите 21 и 24 од законот за земјоделско земјиште? Па ако ме подсетите, да, на памет не го познам, не го знам цел закон. Јас го знам деловникот за работа на собранието. Не сум сигурен. Дали давањето под закуп на земјоделско земјиште од како вие сте заменик се врши согласно законот? Доделувањето на земјоделското земјиште се врши согласно јавни повици и тоа е согласно законот. Ќе ве прашам само за вас шето време, бидејќи, како што рековте, партиски не се делат, иако во 2006 година до 2008 на нашијата бивша колешка од Свети Николе Јагодки Ивановска доделил министерот хектари и хектари земјиште, ама јас ќе ве прашам за вашето време. Дали го знаете огласот 07/11 од 24 ноември 2011 година? Па знам дека имаше доста огласи во моје време, но точно не го знам огласот и не знам за колкави парцели се работат и не знам на кој му е огласот од 24. И не е во мој интерес да знам на кој му се дели земјоделско земјиште. Мислам дека вие како заменик министер треба да се грижите да се спроведува законот во доделувањето на земјиштето. Апсолутно така, но не персонално на кој ќе му се додели земјоделско земјиште. Еве го огласот број 7/11 за во државна собственост закуп на земјоделско земјиште, ќе зборувам за Штип, поделба на 17 хектари. Дали знаете дека со законот за земјоделско земјиште членот 24 право на учество на огласот и правилникот за поблиските критериуми за избор на најповолен понудувач на земјоделското земјиште во државна собственост, физичкото лице кое што конкурира треба да е регистриран вршител на земјоделска дејност и запишан во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Земјоделското земјиште се доделува согласно закон. Да. Физичкото лице треба да биде, дали знаете како што пише во огласот, дали се сложувате согласот дека физичкото лице треба да е регистриран вршител на земјоделска дејност? Како што пише во огласот и како што е по закон, така е постапува. Дали ги знаете лицата Милева Антонија, Љупчо Јованов, Далибор Пешев од село Крупиште Карбинци? Не ги знам тие лица. Не си ги знаете членовите на ВМРО-ДПМН од Карбинци? Па ние имаме многу членови, не сме како вас. Кога бевте на посета во Штип и Карбинци пред извесен период, на сликата околу вас која се појави на ТВ Ирис ги има? Може би, не сум евидентичар. Да. Е, знаете ли дека Милева Антонија родена 91 година и е студент на фармација на Универзитетот во Штип? Не го имам тој податок. Дали знаете, господинот Љупчо Јованов, дека е роден 1992 година, завршил средно телекомуникација, сега е на факултетот во Радовиќ за обновливи извори? Ја немам таа информација. Дали вие, ако го прекршите законот, ќе понесете ви одговорност или министерот, ако е точно? Секој од кој ќе го прекрши законот има институции кои ќе досудат во која мера е прекршен законот и колку треба да одговара. На одлуката за која што на студенти на фармација и на обновливи извори, родени 91 и 92, сте им дале 17 хектари, а не се регистрирани како земјоделски лица, кој ќе ја понесе одговорноста, вие или министерот?
Ние не ги делиме лицата дали имат 19 години или 28 години или 40 години. Дали согласно законот мора да биде регистриран како што пишува во правото за учество на јавниот оглас? Како што пишува во законот, така се постапува. Па тука пишува комисија да биде регистриран вршител на земјоделска дејност. Ми се верува дека студент 91 година на фармација и студент на обновливи извори 92 година е регистриран за вршење на земјоделска дејност, при што сигурно земјоделското производство не му е примарна дејност. Одиме понатаму. Тоа што се верува е друга работа. Одиме понатаму. Фактите се сосема други. Дали, како мислите дека живеат земјоделците во Република Македонија? Со субвенциите? Како што живееме сите во Република Македонија, се трудиме да живееме. Дали мислите дека е фер на господинот Станоја Јанкулов од Кавадарци да му дадете субвенции 48.900 во 2011 година, а тој 60.000 денари дуплати во сметката на ВМРО-ДПМН за изборите? Јас го неам тој податок. Јас го имам. Го има на веб страниците, го има цела Македонија. Да, доколку сметате дека негде во некоја форма е прекршен закон, поведете. Не, јас прашувам дали мислите дека е фер на човек кој што го поттикнувате земјоделието да му дадете субвенција од 48.000 денари, а 60.000 денари да земете за, од него во партијата за избори. Ние му даваме субвенции не на членови на политички партии, туку на земјоделци. Тоа дека давате на членови на политички партии, си наслушавне денеска господине Конјановски, од советникот во Газибаба, до членовите на ВМРО-ДПМНЕ Карбинци, до господинот од Кавадарци и Неготино. Првиот, дали знаете првиот дека човек на агросоветот кој го води вашиот агросовет зема субвенции? Треба ли да му ги навалиме? Господине Конјановски, дали го знаете законот или не, цела Македонија виде дека не го знаете. Дали е некој регистриран земјоделец или не, тоа зависи дали ќе добие. А дали студент по фармација и студент на обновлив извор од прва година е земјоделски стопанственик, но тоа ќе се покаже времето. Вие кажавте дека не верувате дека се регистриран, а не кажавте дека не се регистриран. Господине Конјановски, повелете, дали го знаете господинот Блажо Колев од Кавадарци? Може би го имам видено, не го познавам. Не знам. Дали мислите дека е фер господинот Блажо Колев да добива за иста дејност и од Кавадарци и од Неготино најмногу за површини од Република Македонија? Ако е земјоделец во двете општини, зошто не? Зошто се појавува како еден од главните донатори и за кампањата и во редовните активности на ВМРО-ДПМНЕ, согласно Државниот завод за ревизија? Во нашата кампања има голем број на граѓани на Република Македонија кои се вклучени, а за финансиските аспекти за кои зборувате не ми е јасно. Благодарам. Ви благодарам, колега Јани Макрадули. Втор прашање ќе поставува пратеникот Васко Пасовски. Повелете. Ви благодарам, председателке. Добро е кога